Добро вечер, почитувани, добродојдовте во Гласот на Народот. Како што најави вечерва имаме еден ексклузивен соговорник. Тоа е господин Мишел Чусудовски, еден светски аналитичар, канадски аналитичар, кој вечерва е во живо преку Skype директно од Отава. Јас сум Слободан Томич, автор и уредник на оваа емисија, која ве представува задоволство заедно со Жан Становски да ја реализираме емисијата и се надам дека ќе го задржам вашето внимание. Дозволите да го поздравам господинот Чусудовски. Добро вечер, господине Чусудовски. Good evening, Mr. Чусудовски. Good evening. Добро вечер. Задоволство ми е што ексклузивно сме заедно вечера на Гласот на Народот, во Гласот на Народот. It is my pleasure to have you here with us together in our show Voice of the People. На телевизија Сонце. On our TV station Сонце. Главната тема ја насловив Украина, Русија. Topic of this show would be Ukraine and Russia. Меѓутоа тука е во контекст на случувањата Европа, Америка и Македонија. However, in the context of the situation and the circumstances in Europe, USA and Macedonia. Господин Чусудовски, еве знам дека сме ограничени околу 20 минути ќе го реализираме ова интервју со вас. We have around 20 minutes to implement this interview with you, Mr. Чусудовски. Имам неколку прашања, но ве молам во интерес на публиката, одговорите ми ги сите што е можно побрзо да ги имаме од интересни се прашања. I have a few questions that are very interesting now in the interest of the audience. I would kindly ask you to answer them all if you can. Првото прашање ми е дали Соединените американски држави со појавата на Владимир Владимирович Путин виде дека во Кремљ не е повеќе Борис Јелцин? First question, does the United States, with the rise of Vladimir Vladimirovich Putin, saw that in Kremlin no longer Yeltsin rules? Well, Boris Yeltsin was an instrument of the United States. I think that was abundantly clear right from the collapse of the Soviet Union. And what was established in 1991-92 was essentially a government which was complicit, and we saw that also in the subsequent year when there was in fact a revolt against this regime, which emanated from the Parliament building, in other words, from the Duma, and the Duma was stormed then by on the orders of Vladimir Putin. Of Boris Yeltsin. Vladimir Putin is an entirely different head of state. He exercises sovereignty. He acts on behalf of the Russian people. It's not to say that his social project, it's certainly not socialism. It's national capitalism. It's support to capitalist interests within the Russian Federation. But it is also constitutes a stance in terms of foreign policy, which at this particular juncture is very important because it is confronting, openly confronting the United States in its policy of expansionism throughout the world, and particularly, of course, in Eastern Europe and the former Soviet republics. Окей, може ли да го преведеме симултанно, ве молам? Па мораме вака, консекутивно. Ајде, ќе одиме со првото прашање. Значи, Борис Јелцин беше инструмент на Соединетите држави. Тоа се виде и преку јасниот колапс на Советскиот сојуз. Неговата власт, која започна во 91-92 година, одеше во правец на еден вид повинување на притисокот што го правеа Соединетите држави. Тоа доведе до револт во неговиот режим. Се сеќавате на побуната што се случи во Думата, кога беше таа блокирана, кога имаше еден вид војна интервенција и тој суверенитетот него црпеше многу од народот. Тој не изгради некаков социјализам како систем или да некаков социјализам поддржуваше, повеќе тоа беше национален капитализам и во Руската федерација
федерација подоцна дојде во 90-тите години еден став дека во надворешната политика треба да игра измерено важна улога Руската федерација и потоа дојде до отворена конфронтација со политиката на Соединетите држави преку експанзијата која што САД и Европската унија пред се и воено и политички ја има кон Источна Европа и кон земјите од бившиот Советски сојуз. Господин Чусудовски, групата Г8 повеќе не постои, сега е Г7. Дали се враќа повторно ерата на Борис Јелцин? Само кратко имало. G8 turns into G7, Mr. Chusudovsky. Are we facing the return of the Boris Yeltsin era? No, absolutely not. We're not facing resurgence of the Boris Yeltsin era. That era is foregone. But we are facing an era whereby Russia is exercising its sovereignty on the geopolitical chessboard. Russia is also threatened. There's a very serious security situation in Eastern Europe, with NATO expansionism towards the east, and the fact that there's also the militarization of the Black Sea. So we are now we're more in a framework of confrontation between great powers, and perhaps a return to the Cold War. I do not think, however, that the sanctions announced by the West are of any significance, largely because the Russian Federation is one of the major providers of energy for the European Union. Up to 1/3 of energy is imported from Russia, and in some countries it's even more than 40%. So there's very little. These sanctions will backlash. Not on Russia, but they will backlash on America's allies in the European Union. Не, апсолутно не. Ерата на Елцин е завршена, веќе одамна. Се работи за обид да се оствари суверенитет, да се игра на геополитичката карта или геополитичката шаховска табла, каде што сега Русија се обидува да го поврати своето влијание. Имаме сериозна ситуација со безбедноста и нарушување на безбедноста во Источна Европа поради експанзијата на НАТО код истокот. Се случува милитаризација на Црноморскиот регион и ова мора повеќе да го гледаме како конфронтација помеѓу големите сили и еден вид враќање на студената војна од минатото. Не мислам дека санкциите ќе направат нешто посебно да и наштетат на руската економија, повеќе ќе имаат значење за сојузниците на Соединетите држави и за Западна Европа, затоа што Руската Федерација е еден од најголемите извозници на енергетски ресурси, енергенци. 1/3 од гасот и нафтата што го извезува се увезува во Европската унија, во некои земји дури 40%, така да мислам ова дека нема многу да удри врз руската економија, повеќе ќе има значаен удар врз економијата на државите кои што гравитираат околу Соединетите држави и Западна Европа. Дали можеме да земеме во интерес на времето, бидејќи многу со време можеме ли симултано? Не може затоа што не можам да го слушам истовремено да говорам. Мора вака да одиме. Добро. Господине Чусудовски, зошто не беше поканета Кина на местото на Русија и повторно групата да го добие називот Г8? Mr. Chusudovsky, why was China not invited instead of Russian Federation so that we still keep to the G8 group? Well, that's an interesting question, but China has never been part of the G8. And in fact, I don't think we should attach too much importance to the G7, G8. It is an informal gathering of heads of state and heads of government. It has absolutely no decision-making authority. And I personally don't think that this is a relevant issue. In fact, this was G7, and then Boris Yeltsin actually said, well, why am I not invited? And then it became G8. I think what is unfortunate is that the G7, G8 would have been a good opportunity to resolve certain issues behind closed doors in conversations with President Putin
but the West chose to not even enter into any kind of dialogue with the Russian Federation under the auspices of the G8. Не, мислам дека е тоа интерно прашање. Кина никогаш и не била дел од G7 или G8. G7, G8 тоа е информално друштво каде што нема никаков авторитет на носење одлуки. Тоа се некои прашања кои што они ги решаваат што се однесуваат за нивните односи. Тоа беше G7, потоа Борис Јелцин го постави прашањето зошто јас да не бидам поканет, па потоа така стана G8. За жал G7 или G8 беше добра можност да се решат прашањата за затворени врати кои што сега ги тиштат светската политика, поготово состојбата со Путин, да се разговара со него, да се овозможи диалог со Русија во тој правец, меѓутоа за жал тоа не излезе како што треба. Мистер Чусудовски, дали со случувањата во Украина Соединетите американски држави, односно председателот на Соединетите американски држави Барак Обама сака да го врати, кој чечам сака да го врати навистина повторно авторитетот по неуспешната интервенција на Сирија? Mr. Jozodowski, could you tell us, please, whether through the circumstances in the Ukraine, USA, i.e. the President Obama wants to return his authority after the defeat and unsuccessful decision regarding his intervention in Syria? Well, it's clear that the crisis in Ukraine has a bearing on the situation in Syria. And the war in Syria is certainly not over because the United States and its allies, particularly Turkey, Saudi Arabia, Qatar, are continuing to support the rebels. And in fact, reports this week have indicated that the Turkish Air Force is in fact supporting the rebels directly through air operations. But what I think the bearing of the crisis in Ukraine, in a sense, tends to weaken Russia's role in Syria. And in fact, perhaps that is one of the major objectives, is that Russia was exercising authority and support with regard to Syria, including military aid to the Syrian government. It has a naval base in southern Syria, in the port of Tartus. And I would suspect that this crisis has, to some extent, weakened Russia's involvement in the Syrian crisis. But on the other hand, Russia is still, I think, the winner of this confrontation, because not only has it gained control of Crimea, it also has, in a sense, gained control over military facilities in the Black Sea Basin, and it also controls strategic waterways from the Black Sea into the Sea of Azov, and of course the Don River and the Volga-Don Canal. And that's a very strategic route because it links the Black Sea to the Caspian Sea through Russia's river network. Ова јасно дека конфронтацијата на Соединетите држави и она што се случува во Украина влече исто така корени во Сирија. Секако дека војната во Сирија е разгорена, таа далеку е од готова, и Соединетите американски држави преку своите сојузници Турција, Саудиска Арабија, Катар и така натаму ги поддржуваат бунтовниците, додека има информации, еве посебно се сеќавате пред некој ден имаше дури и срушен авион на сириската власт, што значи директна поддршка добива преку Турција и бунтовниците. Така да ова со Украина сепак влече и своји корени со идеја да се ослаби улогата на Русија во Сирија, бидејќи русите од своја страна го поддржуваат режимот на Асад и еве има дури објективно се обидува да воспостави војна помош на пристаништето Тартус, кое што сега е актуелно на југот од Сирија.
Така да, јас се сомневам дека овде се работи за обид да се ослаби руското влијание во Сирија, но сепак мислам дека Русија ќе излезе од целава оваа шарада и турбуленција како победник, бидејќи ќе овозможи да добие контрола на Црноморскиот басен, на Црноморската флота, која што нејзе и припаѓа, и поготово на стратешките водни текови кои што одат од Азовско море преку Дон, каналот на Волга и Дон, па се до Каспиското море. Малку да свртам на страницата на Македонија. Како ги оценувате чекорите на македонската влада и Македонија воопшто кон Русија, Кина и земите на БРИКС, Бразил, Индија? Дали се добри или покришни чекори? Let's turn to Macedonia a bit. How do you assess the steps of Macedonia to turn to Russia, China, Brazil, India? How do you assess these attempts? Well, you're talking about Macedonia, the relationships Macedonia in terms of economic dimensions. I mean, Macedonia is also situated in southeastern Europe at the crossroads of major pipeline routes and navigation, of course. I would say that this crisis in Ukraine is an opportunity to reassert historical trading routes which have existed between Macedonia, of course, the former republics of Yugoslavia, but also the countries of the Black Sea, Bulgaria, Romania, and of course Russia. All of these countries, up to a certain extent, have been captured by the IMF World Bank framework, whereby they trade with the West, but they don't trade with their neighboring countries. And this, I think, is very important. The conflict between Russia, Ukraine, and the West has to do with the conflict between European integration on the one hand, the EU, and on the other hand, the broader integration of Eurasia, where countries in the Black Sea Basin, the Caspian Sea, would integrate broadly into a different type of trading agreement, retaining their sovereignty and trading on both on bilateral as well as multilateral levels, with a view to improving the standard of living of their population. Macedonia has gone through very painful adjustments in the course of its history, following the breakup of Yugoslavia, with very severe laws imposed on it and conditions. And I think that this may be an opportunity to question the relationship of Macedonia to the West and to the European Union, because the European Union is not the solution. It may be the cause of further impoverishment of the people of Macedonia. And we can just look around at countries, even in the European Union, which have been impoverished as a result of drastic austerity measures. Unfortunately, I'll have to say goodbye and good night to you, and I thank you for this invitation to chat and dialogue with Macedonia this evening. Yes, can I add something, please? According very shortly for last question, I promise you, because very important. Дали е на повидок ново прекривање на геополитичката мапа во светот? Just the last question. Are we facing a new redrawing of the geopolitical borders on the world map? Со случувањето Украина, Русија, with the circumstances between Ukraine and и Russia, реакцијата Америка и Европска унија. and the reaction USA, European Union. Please. Just that last question, please. Well, I mean, it's clear that there are shifts in the geopolitical map. That's unquestionable, because a part of the borders have already been redrawn. We don't know what's going to happen in eastern Ukraine, which is a
population historically tied to Russia. But certainly there have been some shifts of the geopolitical chessboard. I think what the United States is realizing now is that conquest is not such a straightforward operation. You don't, going into Libya, a country of 6 million people, in 3 months you can destroy it and take over its oil reserves. You can't do that for Syria. It's been 3 years now, and the Syrian armed forces and people are resisting this war, which is a war of aggression because it's using terrorists to go in and do the dirty work. They are the foot soldiers of the Western Military Alliance. And certainly Russia, from a military strategic point of view, you can't mess around with them. They're not going to give in to Western demands and threats in the same way as a small, impoverished third world country. So perhaps the United States can threaten Sudan, it might threaten, Algeria, but it can't threaten Russia. And Russia has strategic resources, which are, of course, very important. I should mention that the whole debate on sanctions has to bear in mind that both Russia and China export to the West. And Russia exports energy to the West. China is the major provider of consumer goods for most of Western Europe and North America. 80% of the consumer goods, the manufactured goods, clothing, garment, electronics, are made in China. We see it on the labels. Now, the United States cannot afford to start establishing meaningful sanctions against these countries because it could well backlash. And certainly if China decided all of a sudden that made in China products, which is a trade of billions and billions of dollars, are not going to go to their destination, the United States of America, what is going to happen to companies like Walmart, who depend very much on the inflow of these manufactured goods from China? So that sanctions it's not an easy game when you're dealing with countries which have resources, capabilities, and alternatives. Russia does not need the West for its consumer goods. It can import them from China. China does not need the West. It has energy it can import from Iran or from Russia. So that, in effect, your question regarding the geopolitical chessboard, yes, it is, I think, in a sense, in an impasse. The project of the United States is world conquest. It has been elaborated. It's a sequence of military operations extending over many years. It's called the Long War. It's there to establish proxy governments in different countries, implement regime change, dictatorships, destabilize countries. And I think recent events in Ukraine have shown that there's a limit to those policies, and that ultimately now things are backlashing, particularly in Ukraine, where you have a government which is integrated by neo-Nazis and supported by the Western Military Alliance. And these neo-Nazis do not have the support of anybody within the country. So that the question is, what will be the next step in this conversation between Russia and Ukraine? Thank you so much for joining us in our show. Thank you very much. I hope that we can... I'll say goodbye for now. Thank you so much. All the best.
Тоа беше Мајкл Чусудовски. Жан, дали може да ги преведеме тие двете прашања? Да се обидеме да ги резимираме. Значи, првото беше за и околу чекорите што ги прави така Македонија кон Индија, Кина, Руската Федерација. Дали се тоа добро? Што вели? Да, вака околу состојбата со Македонија. Македонија се наоѓа на територијата на Југоисточна Европа и веќе станува место на крстосница на цевководи, нафтоводи, гасоводи и така натаму. И се тоа треба да го гледаме во однос на економската димензија која што би имала влијание врз состојбите во регионот. И ова криза во Украина треба да се гледа како можност да се повторно освојат старите врски. Знаете, вели нашиот гостин дека историските патишта, искористите односи на Македонија порано беа врзани со републиките од бивша Југославија, односно кога беа во една држава, па потоа со земјите од источниот блок, земјите што гравитираат во Црноморскиот регион, тоа е Бугарија и Романија, и секако дека тука е Русија, и сега сите тие се некако ставени во еден вид влијание и под шепа на Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд. Тие имаат трговија, имаат трговска размена со Западот, меѓутоа се помалку имаат трговска размена меѓу себе, она што беше случај во изминатите децении. Конфликтот помеѓу Русија, Украина и Западот оди во правец на тоа дека Украина се стреми од една страна да се заврти кон Европската унија, но силите ја тегнат, има сили проруски кои што секако се свртени кон Русија, и сега се работи со така за интеграција на целокупниот евроазијски регион, се работи за различен тип на трговски односи, се работи за враќање на суверенитетот на државите, и тоа да биде на мултилатерална основа, на билатерална основа, да се зголемат и повишат стандардите на живење на тие лица и луѓе кои што живеат во тие држави, кои што сакаат да гравитираат околу Црноморскиот регион. Македонија мораше да направи многу болни промени, реформи и така натаму, прилагодување на состојбите, поготово откако излезе од заедничката федерација, и сега треба Македонија да седне и да размисли за да го стави под прашање односот со Европската унија, дали Европската унија е решение, вели гостинот. Имено видовме дека неколку повеќе држави од Европската унија заглавија прилично во економска и финансиска криза, мора да воведуваат драстични програми за штедење и треба да се направи, да се размисли дали Македонија, како Македонија понатаму ќе продолжи. Тоа беше тоа што се однесува до Македонија. А околу тоа дали наповедок ново прекројување на геополитичката мапа на светот? На тоа одговори, јасно е дека има обиди да се прават промени на, дури и да се повторно цртаат граници, значи да има промени на шаховската табла. Прашањето е што ќе се случува сега со Источна Украина. Зашто? Затоа што таму има проруско население во мнозинство кое што говори руски јазик. На шаховската табла состојбите се менуваат. Треба Соединетите Американски држави да сватат дека нивната програма, односно нивната политика до сегашна на еден вид освојување, на еден вид, како што рече, мешање во различни држави, како например состојбата со Либија, која што брои околу 6 милиони жители, па да речеме да се инсталира таму режим кој што ним ќе им одговара, кој што потоа ќе можат да стават шепа врз нафтените ресурси, ресурсите за газ и така натаму, дека се повеќе државите во светот ставаат отпор, ставаат граница, едноставно не дозволува така да се игра со нив, па дури САД што прави, остава терористите да ги вршат тие балкани работи за нив. Вели со Русија не можеме воено да се играме туку така, и Русија нема да се подчини на threats, тоа беа заканите и барањата што Западот би ги имал. САД може да се игра со држави како Судан, да го третира Алжир и така натаму, но Русија е земја која што има стратешки ресурси, која што е важна на светската геополитичка сцена, и санкции против Русија се контрапродуктивни, не би имале никакво посебно значење. Русија и Кина меѓусебно тргуваат. Русија е таа која што продава минерални ресурси. Кина е земја која што извезува кон Западот. Знаете,
Сите потрошувачките производи за широка потрошувачка потекнуваат во најголем дел од Русија. Некои држави дури имаат 80% увоз на облека, електронски уреди и така натаму. Така што прашањето околу тоа дали сега влијанието на САД ќе ослаби и како тоа ќе се рефлектира врз Русија и Кина, тие може сами да играат. Значи, како заклучок. Така што може го спомна и Walmart како опција, бидејќи Walmart како ланец на трговски стоковни куќи во Америка многу влијае од стоката која што увезува од Кина. Така да и тоа е меч со две острици. Санкциите уште еднаш напомна дека би ги погодила многу, затоа што државите Кина, како Русија и како Кина, имаат ресурси, имаат способности, имаат алтернативи. Така да на Русија и Кина Западот не им треба многу. Мишел Чусудовски, значи еден светски реномиран и јак аналитичар, Жан се согласува со мене? Реални ставови, апсолутно реални, ја ги поддржувам во поголем дел. Дека ова македонската јавност ќе се согласиш со мене без никаква нарцисивност, немале вака можност да слушат како што вечерва во Гласот на народот на телевизија Сонце, имале можност да слушат аналитичар. Точно. Јас најавувам, Жан, верувам дека ќе учествуваш во нашата меѓународна конференција. Значи, за 10 дена најавуваме една голема меѓународна конференција во која ќе учествуваат 7 меѓународни експерти. Тоа се јаки имиња, меѓу кои ќе биде Чусудовски, ќе видат, ако успеам, со Чомски се веќе договарам, Наум Чомски, кој е навистина... Наум Чомски, така, еден од поважните мислители на модерно доба. Да, значи имам имиња кои навистина ќе име и презиме, кои тешко се доаѓаше до нив. Еве, имам веќе во среда најавам еден голем експерт, тој е австриец, кој прифатил, значи идната среда во ова време, ќе имаме еден голем, исто еден јак кошер, кој што навистина е број еден во Австрија и се нафатил, верувам дека ќе учествуваш во таа емисија. Со задоволство. Поголем дел од тие имаат дисидентски ставови. Ставови кои што меинстримот на политиката на западните земји не ги поддржува, што е добро, значи не може да сите мислиме исто. Западот влегува, еве и соговорникот кажа, поготово Соединетите држави забега, претера со интервенциите, претера со мешањето во внатрешните работи на државите. Самите американци внатре не им дават за право, не им дават за право за сакви авантури. Така, тоа веќе станува опасно, гледате светскиот мир, светскиот поредок кој што е базиран на договорите по Втората светска војна е ставен во големо искушение. Значи, ние се среќаваме ситуација кога се анектираат цели региони, цели држави се дестабилизираат. Не може да трчаме да правиме интервенции било каде, но проблемот е тоа што војно-индустријскиот комплекс и НАТО како систем, како алијанса, која што нема потреба за постоење на НАТО повеќе. Таа веќе 20 години е одвишен субјект во светската политика. Со укинувањето на Варшавскиот договор и Источниот блок, автоматски требаше и НАТО да заврши. Ама зашто име НАТО? Се го изгуби смисол. Така е. Она треба да има хуманитарна акција. Да, не треба воопшто да постои. Меѓутоа, војната индустрија е врзана со конгресмените, со сенаторите, со политичарите, и илјадници работни места зависат од тоа. Соединетите држави се земја која што извезува смрт. Таа земја извезува оружје, таа земја произведува оружје колку сите други заедно, по 2 или 3, што е, значи, чудовишна држава која што мора да го троши тоа оружје, затоа што така е поставена економијата. САД е војна економија, сакале тоа да го признаеме или не, и тие само со своите инструменти, својата политика експанзионистичка, шовинистичка, мегаломанска и политика која што е агресивна во својата суштина, преку НАТО си ги делумно и своите тие експанзионистички цели реализира. Еве имавте ексклузивна можност, почитувани, само во Гласот на народот на телевизија Сонце, да ги следите овие многу битни важни фаци. Ви посакам добро здравје и расположение, следете не, ве почитуваме и ве очекуваме наредниот понеделник во истото време. Пријатно време.